Dobro večer. Dobro da te volo. Što jedno, Milenko Nelkovski show. Večerva live, go najavi veke. Malko da podiskutirame da, što vika, Zoran Zajev drain brain da napravime. I usušimo mozak. Ja, a temata je laka, spored mene, provokativna za razmisluvanje, međutim, ću molim i u diskusijeta, sve kako sve koji može da se kaže, tako na tomu, no da go isfrlime delot od navijački od delo, nego da vidime stvarno što se slučilo. Imeno, spored mene, je baš onaka romantično i patriotski da posakova čovjek što revolucija da sruši vlast, kako što je ova našava fašistička vlast da se butne ovoj apartheid režim kada što malcinstvo to Albanci vladaja s omnozinstvo to Makedonci da se sruši. Je to onaka baš romantično. Baš je ovaka Che Guevara. Ama da li je možno? Da se razberemo na početak, od početak, mene ne samo što mi je simpatično, tako bi sakal da go ima to, da je taka. Je se jedno je što saka Milenko ili svekoj pojedinačno od vas, a drugo je što je možno. Pa zato na početak bi napravila jedna analiza. Odnosno, ne analiza, nego bi podsjetil na raboti na koji će se setam. Ne možem se kako na seda se setam. Odnosno je prašanje to da li je vozmožno ova vlast da se sruši preko ulica ili ne i da li ima takav drug primer. Može da kažem da kao vlasta vladata na Nikola Grujevske sruši ulicata, međutim, ta ulica ne beše revolucionarna, ne beše patriotska, ne beše romantična, tuku beše isforsirana od stranske ambasadi i službi. Tako da to ne je prava revolucija, ta je fake. Prava ta revolucija je kada što narodot го руши режимот. Та што го сруши Никола Груевски беше група од 1000-2000 луѓе, наркомани, LGBT, такви разни, кои подоцам па се испоразочара од сето тоа што го направија, оти сватија дека всушност не биле тие народот, него биле алатка на некои политички мешетари во Македонија, странски и наши. Кога последен пат народот, еве во Европа да кажеме, срушил ненародна власт? Дали е тоа октомвриската револуција на Ленин, иако тамо ако се читаат алтернативни литератури, се види дека тој претходно пред да стигне во Ленинград, односно тогаш се уште, а и сега Сен Петерсбург, прво било ше во Швајцарија, каде што добил големи пари, куфери со пари носил, наводно од еврејското лоби, па така е направено, тоа е една. И втора е, веројатно, она е на Лех Валенса, кога го ја сруши власта на, мислам се викаше Војчех Јарузелски. Друга не постои. И тие две, ако се анализираат, се онака баш супортирани од големи сили.
на вонешни сили и големи пари. Тоа ВМРО ДПМНЕ го нема. Револуција на улица не успеа да го сруши Мило Ѓукановиќ. Колку време се на улица опозицијата во Белград не успева да го разруши Вучич. Пробаа во Каталунја и референдум направија позитивен. Се се заврши со тоа што го осудија, односно го гонат Пучдемон, кој е сега во бегство во Брисел, јас имав разговор со него ова лето. Пробаа во со референдум во Шкотска, сите им се втурија таму. Не, имаше референдуми во корист на државите во Исланд и во Република Ирска. На два пати, на три пати ги повторува референдумите, додека стана во корист на, на големиот газда против народот. Така да, не гледам каде има успешно, особено во ново време, особено во овој 21. век, особено во овие последни четврт век, последни 22, 3, 5 години, каде има успешна таква револуција. Може има некој успешна, ако има некој, нека ми пишува. Па да видиме. ВМРО ДПМНЕ, оваа власт не може да ја сруши со 40 и нешто пратеника, колку што има. Ако излезе на улица, нема пример во поновата историја, збориме во последните 20-25 години, каде што била срушена власта. Целата полиција која е со опрема, со логистика, со техника, со обука на полицијските сили и така натаму, правена уште во времето на Никола Груевски, сега е во служба на овој режим, на овој апартхејд. Колку пати се собравме ние пред собранија, ја барем не знам колку пати. Го јадев и оној солзавец, и оние гумени куршуми таму, за малку ќе изгинахме пред собранија. Бевме на оној преубав марш у зимото споне, по поне снег, кој почна од кај Нова Македонија, од кај пред зградата на Европска Унија, па одеше до Плоштад. Многу народија. Имаше фейкуван 4. Илинден, сметам, дека беше направен од Сашо Шиптар, за да се изгуби енергијата во народот. Со денови народот излагаше, за на крај да биде предаден и да сега, да било кој да го викне, нема да излезе. Гледате дека ќе се бунтуваат музичарите, оти не знам што, биле ковид, ќе излезат они, другите не им излагаат. Ќе се бунат пензионерите, излагаат, тие другиве не им излагаат. Така да, во ред, голема партија, најголемата во Македонија, како што е ВМРО ДПМНЕ, може да изнесе луѓе, меѓутоа тоа нема да е, реално нема да е доволен број. Односно, нема да е во можност да сруши, да влезе во собрание, ете влегоа, наводно имало не знам колку платени внатре со пари, дека ќе го убивале Зоран Заев, ништо не бидна. Имало не знам што ќе се преземало собранието, ќе се... ништо. Кажете да, улицата го сруши Слободан Милошевиќ. Да, го сруши. Меѓутоа Слободан Милошевиќ го сруши не улицата, улицата беше користена во ред, меѓутоа го сруши колективниот Запад и НАТО алијансата кој претходно го нападна и кој му ги одзема сите адути. Русија во тој момент беше многу слаба за евентуално да помогне на своите православни и славјански браќа. И да, така улицата го сруши. Меѓутоа, тие предуслови на таа улица и на таа НАТО поддршка или ЕУ поддршка или западна поддршка, сега било кој субјект овдека кој би сакал да ја сруши оваа власт, ја нема таа поддршка. Значи е неизводливо. Тешко ми е да се помирам со тоа, меѓутоа тоа е факт. И
realno ona što može da se napravi niz sistemot, takov kakov što je. Imam jedan dobar advokat, jas koji vika samo niz so uzurpacija na sistemot, samo niz sistemot da se podriva može da se sruši. Ima on svoje ideje se koje ja se ovde kad ne bih kažu, ali sada ne otkrivam. Međutom, kako vnatre vo ramkite na sistemu da se ruši? Сега не е исто то, меѓутоа во тој правец очигледно оди ВМРО. Да помане да си дојдат време на избори, време на ова. Од друга страна, ги имаме овие ратоборни или надобудни мали групи од понеколку луѓе, наши сограѓани кои повикуваат на такво нешто. Те, не знам, Палчо, овој домашниот насилник, те, сите кои се сега собрани околу Инфомакс, те, ова, како се вика, делот од родина или двата дела, двете четвртинки од целата ова, те, не знам, што предходно Попот викаше, те тие збирутинката од Дркотирам и така натаму, тие се немочни да соберат 10 души. 15 души, 100 души, а не неколку, не десетици, неколку стотици илјади народ кои би го направиле тоа. Дали сум во право или не? Па да видам. Поздрав, поздрав, поздрав. Миленко, немаш непознати. Кандидатурата за председател не ќе биде лошо да доставиш до ДИК. Немам намера тоа да се бавам со тоа. Норма, добро вечер. Добро вечер, Норма. Значи, би сакал некој од тие што се залагаат дека ВМРО греши и дека ВМРО треба да излезе на улица и треба да го блокира собранието и треба да излезе од собранието и треба да излезе од држава, би сакал некој таков да ми објасни како е тоа изводливо. Имаше и од мој познати, па би рекол пријателки, пријатели, повеќе пријателки, кои викаа дека треба ново уставотворно собрание, меѓутоа на моето следно прашање како ќе се изведе, никој немаше одговор. Да, нов устав, ново уставотворно собрание, нови постулати, нова преамбула на уставот. Нова све да, меѓутоа како? Се народно собрание ли? Како црквата кога е формирана повторно овдека, се народен собир ли? Реално, после првичната идеја, треба тоа и тоа, треба да се најде човек. Ете, нема човек. Треба да се најде не знам што. Како што гледате, тоа е вака. Една работа која е тешко изводлива. Оно што е изводливо, а ако веќе сакаме да, ако најголемиот дел од народот сака да дојде до промена, ако најголемиот дел од народот сака да дојде до менување на овие криминалци кои немаат пари да дадат пензија, ама имаат пари да дадат за една табла на Бехтел Јенка за пат кој знае кога и дали уопште ќе се гради, да даа 180 милиона или за фабрика за електрични автомобили од која има само една дупка обрасната со коров, да даа 40 милиона. Доколку се сака да се сруши тоа, во овој момент начинот е да се дочекате изборите. Ти мало предвремени, многу пати чувме, те за два месеца, те за три, те за шест, не зимоска, летоска, не летоска, зимоска. Меѓутоа, предвремени избори зависат од собранието, каде што 61 се треба да го растори собранието. Тоа нема. Таква сила, ВМРО, нема. Меѓународен партнер, онака були, силеджија, во рамките на некоја амбасада или во рамките на некоја алијанса, збориме западна, пред све, исто нема. Истокот е апсолутно незаинтересиран за нас. Овде, као очигледно, салфетките од Јалта на Черчил
Roosevelt i Stalin važat ko je u koja interesna zona, nije sme u amerikanska ta interesna zona i to Rusite poveki od jasnovo pokažuva da ne se zainteresirani. Tako da, da sme se začlenili u BRICS, pa koji te bara tebe, koji te prima, koji te gleda tebe za u BRICS. Znači, site tija romantični nebulozi se praktično neizvodljivi. Nije jednostavno, morame da go koristime to što go imame u momentu. To je da kažeme, primjerno, si igra futbal, si igra 70 minuta, sudijata ti isključil igrač, 1-0 je za tebe, do kraja imaš 20 minuti, igraš na gostinski teren, što možeš da napraviš ti? Možeš da ga obezbediš od branata, da go zacvrsti srednji otrel, da rizikuvaš jedan špic, da izvadiš, da staviš dobar defanzivec ili da staviš dobar zadnji vezni, da možeš da blokiraš i da ne dojde do eventualno primanja gol, ili ako doje do primanja gol, barem jedan gol da je, da ostane, to je nerešen rezultat, pa ako ne 3-1 bod da si odiš doma. To je realna ta situacija. Vo toj moment, vo jedna takva situacija, vo jedna takva, da izvadiš defanziven, a da staviš ušte jedan ofanziven, pa ideš da napadješ vtor gol, će primiš 3-4. Vo ta situacija smenije se. To je jedna situacija koja ni pravi čemer, realno. To je jedna situacija koja ni pravi nemir. Međutim, uspel na kraju od 50. godini so 15 duši i so jedna radio stanica Fidel Castro. Da. Međutim, Amerikanci te uopšte ne gledale na temu, nemale fokus. Toro, nemalo sateliti, nemalo specijalne oružja, nemalo ništo, ta je apsolutna divina bilo Kuba so nasadi od tutun i od šekerna repka, šekerna trska i tako na to. I narod od koji je bil mnogo supresiran i nemao što da zagubi i se pojavile Fidel Castro, se pojavilo do nego Che Guevara, brat mu na Fidel Castro ušte nekoj tamo i go prava, to je prevrat. Na jedno ostrovče nekade pred, koliko je to, 70 godina. Nije sme u centarotna Evropa. Prađat patištata od Grcija nagore. Vaka sme preletuvat avioni preko nas. Ovde je Albanija od jednata strana členka NATO, od drugata strana je Bugarija členka NATO i EU. Dole imame členka NATO i EU. Nad nas imame država koja gubi 1/4 od svoje teritorije i ne sme da pretne, a se vika Srbija. So 41 pratenik ne možeš da slušiš. Možeš da čekaš izbori i možeš da čekaš reakcija na narodo, nezadovoljen narod, da izleze da glasa i da gi nadglasa ovija koji se ušte misla deka se da se treba da vlade i da gi nadglasa onija koji će bidat vo ramkite na toj izboren proces kupeni razni ovija vulnerable groups, ovija grupi koji se podložni na možno plaćanje ranljivi grupi, socijalni grupi, grupi od raznih pomali etnički zajednici, tako na temu, so razni vetovanje. So masovno izlegovanje. I glasanje je načinu da se sruši ova vlast. Najnovite merenja kažuva deka SDS se soočuva so možnost da go dožive najgolemi od poraz pogoleme od onoj najgolemi od gubitne inive Radmila Šekerinska i da ima pod 150.000 glasa. A VMRO da je od 300-350.000 nagore. To su ogromni razlike. Pa duri koliko i da ima duji, a nema da ima kako što ima porano, to je ogromna razlika za
jedinstven način za osvojivanje vlasti. To je način da se osvoji vlasta. Ne može da go napravi Vomoro da pomogne bez da mu pomogne narod. Bez ne da mu pomogne, nego da go podrži onaka. Ako saka promene. Ako saka poinakvi penziji, poinakov tretman, poinakvi strukturi во раководењето на државата. Сега, еден куп луѓе ми се жалат дека сите инспекторати, директорати и така натаму, каде што се решават битни работи за стопанството, се во власт, во под власта на малцинството. И во инспекцијските служби им праќаат, затвори го овој, казни го тој, забрани му на тој и така натаму, и така натаму, малтретирај го. Доколку сакаме се промени, според мене тоа е начинот. Улица, ја многу би сакал улица, ама нема да функционира. Наш, NASH. Добро вечер, Миленко. Прашање, дали кога ќе победи ВМРО, ќе може да се врати Бегуља Грујо и ќе биде слободен граѓани или ќе си одговара поздрав до сите македонци? Наш, ова не е тема на денешната емисија. Меѓутоа, мислам дека Груевски ќе го вратат за врелиот костен да, го стават во рацете на следната влада, односно владата на ВМРО ДПМН, во смисол дека тој ќе мора, доколку стојат обвинувањата и доколку стојат пресудите, ќе мора да одлежи затворска казна, да влезе, да излезе и така натаму. Само во таа смисла. Мислам дека се работи за апсолутен политички мртовец, кој бил, не бил вратен, не може нешто повеќе од сето тоа да направи. Е сега, кога би биле изборите? Реално, председателските треба да се таму на пролет. Таму има прв и втор круг. Битката во СДСМ, кој да биде председателски кандидат, Пендаровски или Шекеринска или Оливер Спасовски или Бзаев или трае. Вакви комедијански типови како Стефче Подржи Конј, кој ќе се кандидирал за председател, тешко дека, не тешко, него е неможно, е на еден фолклор наш на прелетачи од лево на десно. Те сум со ВМРО, те сум со СДС, те сум со ВМРО, те сум. Никој жив не им верува. На крајот на кришта тој градоначалник на Карпош не можеше да стане, мораше со гласови на ВМРО, а камоли да стане председател на држава. Тој прв и втор круг може да биде многу интересен. Од причина што резултатот што ќе го покаже ВМРовскиот кандидат, кој да е тој, ја имам еден лик кој сметам дека е добитна комбинација. Ќе направам специјална тема за тоа. Нема сега да го разговарам тоа. Првиот и вториот круг и луѓето што ќе излезат, всушност, со бројот на гласовите, ќе го дадат бустот за голема победа на парламентарните избори. Затоа што и онија кои се на пол пат, и онија кои се по разни институции, сакаат да си го задржат работното место кое ќе дојде до промена на власта, ќе видат на каде оди возот, па ќе се прешалтаат, а овие другите кои се подисплашени ќе се охрабрат. И на тој начин, би можел да се добие уште поголем резултат на парламентарните избори. Сега, парламентарните избори ќе биле или не биле редовни, или ќе биле вонредни, или ќе биле редовни. Реално, до сега сме дојдени. Кај што е неколку месеци до истекот на терминот,
Според мене од овде од сега натаму реално сите се редовни избори затоа што овие истргаат цел мандат. Го избутаа мандатот во ВМРО никогаш не успеа да направи цел мандат ни Љупчо ни Никола. А СДС секогаш избутка цел мандат, така е и овој пат. Народот на последните избори даде само 40 пратеника на ВМРО да помане, толку беше моќта на убедувањето и на од страна на Никола Груевски и на апаратурата што ја водеше Сашо Шиптер, толку имаше можност и Нино Смрт, нели? И очигледно дека на народот тогаш му стана доста од тоа раководење. Па казната беше голема. Со 41 пратеник, со празна каса, блокирани сметки и луѓе под прогон, во мора да помене, реално не можеше да направи ништо повеќе во првите години, па и после тоа. Сега сме сведоци дека има консолидација. Последната огромна историска победа на ВМРО да помене на локалните избори, значи никогаш немало толку голема победа, само го покажува расположението на граѓаните. Работата на градоначалниците, најголемиот дел, иако од некој 1-2-3 има поплаки, не за злоупотреба, него за недоволна активност. Меѓутоа, работата покажува дека таа гарнитура, ВМРО ДПМНевската гарнитура, знае да води системи, да кажеме, во општини, во ред. Значи, локално, меѓуто тоа е како предиспозиција и за глобално, односно за на државно ниво. Еве, колку години се веќе тие градоначалници, 2 години ќе фатат, за сега нема ниту една сериозна, издржана забелешка, злоупотреба, криминал или кривичен прогон за градоначалник на ВМРО 2 години. Нема ни една. Значи, асфалт, тротуар, плочник, бекатон, не знам, водовод, канализација, ово на ни една. Што значи дека работата им е во голема мерка отчетна. Спортски терени, сали, асфалтирање и така натаму, и така натаму. Во ситуација кога тие градоначалници се соочуваат со еден голем проблем, а тоа е стравотна кочница од државната власт за остварување на правата на разни фондови, странски кредити и така натаму и така натаму, каде што им се кочат за да не изработат. Сега, од оваа позиција овде да повикувам на трпение, дајте чекайте, тој да малку ми е непријатно, меѓутоа, па па не гледам друга опција. Владо Полежина. Само професор Љупчо Коцарев за председател. Се друго е изгубена работа. Анкица Петреска, точно, и Зорка Здравева, и сега Грујо ќе се вратили. Е, па сега тоа за Зерка, ти треба Грујо да опрашаш на мене. Ја не знам. Љупчо Коцарев е секако преубава фигура. Нема дискусија, голем македонец, голем интелектуалец и капацитет. Човек кој доколку би бил председател би се грижал за оваа држава во рамките на неговата. Меѓутоа, јас имам друг лик, а тоа не е Љупчо Коцарев, кој исто треба да има тоа познавање на државата, на историјата, бранењето на држава, меѓутоа да има и институционално искуство, како функционира системот на државата. Да не кажам да биде, или да кажам да биде, меѓу другото, и искусен политичар, што Коцарев, да кажеме, не е. Оние други ликови кои се тамо, кои се мерени на разни внатрепартиски мерења, од типот на, што знам, Боцевски, онај како се вика Клековски и така на тоа, мислам дека се он реда ради едноставно да се така провери нивното само тврдење дека се они кандидатот, иако е факт дека никој од нив и никој
bilo koji duri ovaj Kocarev, ne bi možel da stane predsedatelna država ako ne zastane zad nego ogromna ta moć što je ima, ba mora da pomane. Videki gledam deka ovdeka nema veke diskusija во врска со тоа дали може улицата да ја сруши оваа власт, можам да заклучам дека, бидејќи е тоа тема на емисијата, и таков беше и Рилсот, односно најавата, па можеше некој ако сака и да се спреми со некакво прашање или дебат или дискусија, можам да заклучам дека поголемиот дел од луѓето и од граѓаните го имаат заклучено истото што го заклучувам и јас, а дека улицата не може. Вака улица сега во Македонија не може да донесе до не може да донесе промена. Не таква промена каква ние што сакаме. Прашањето е дали ВМРО да помене кога ќе дојде на власт, кога ќе формира влада, ќе биде доволно умно како што не беше во времето на Никола Груевски да ги превенира евентуално следните обиди за рушење на нивната власт, да ги превенира. Да ги превенира акциите на медиумските платеници и извршители од разни медиуми, од разни невладини, така тие разни, не знам, цивили, ордановци, Джабир Дерали, така натаму, дали. Амон, Среј, и така натаму, дали тоа ќе успее да го? Сега, оди неформалната, а јавна, јавно неформално препукување меѓу Мицкоски и сегашниот нелегален, незаконски, никогаш не избран премиер на оваа држава, на тоа дали ќе биле вонредни или редовни изборите. Што за мене, пак ќе кажам сега, веќе е небитно. Да беа лани, или да беа пролетоска, тоа ќе беа вонредни избори. Од сега натаму, за 2, за 3, 4 месеци, колку и да се месеци, некои викаа дека тие избори ќе се дури едното година ова време, не верувам дека, не го ставам веќе во категорија на вонредни избори. Тука има исто еден елемент кој треба да се спомене, а не сме се заборави, а тоа е се поголемото од западната заедница промовирање на ликот кој се вика Данела Арсовска. Градоначалничка која ВМРО е на преградоначалник на Скопје. Сгреши. ВМРО и таквата грешка ја призна и се извини. Единствен градоначалник што ВМРО го имал како свој бил Коце Трајановски. ВМРО градоначалник. Другото све било со тие, со те со Трифун, те со Алтипармакова, те со не Алтипармакова, Аларова се извинувам, ни тега, тоа било све онака. Некои решенија кои биле Бучкуруш биле така. Биле неуспели поруѓај. Според мене Данела нема некоја сила. Нема капацитет. Ниту интелектуален, ниту политички. Меѓутоа, кога ти дава западот ветар у леѓа, тоа не е за подценување и тоа, на тоа треба да се внимава. Меѓутоа, тоа е сепак жена која е у две години за градот ништо не направи, сем што го испозаглави во безобразно долго градење на разни кружни токови, текови, ленти, патишта и така натаму за нервоза на сите граѓани. Жена која го уништи јавното сообраќајно предпријатие. Во смисол на автобуси, редовност, исправност на автобусите и така натаму. Сега има една таква голема битка и во Загреб,
ja vodi Pernar protiv gradonačelnik od na Zagreb. Međutim, tamo se vodi bitka, da taj tramvaj kasnio je 12 minuta, 3 minuta, 5 minuta. Kaj nas, taj je, to je autobus, ne dojavio uopšte. Ili stoji rasipan. Koja je razlika da među nas i zagrebački te purgeri. Da zaključam, isto to i da završam emisiju. Da. Rušenje nova vlast, na ovaj način kako što je postavena vnatrešna politička ta scena, na ovaj način kako što se postaven stranski od faktor koji koliko i da sakame da nego gledame, to je prisutan tu kaj pravi. I na način na koji kolikav broj pratenici ima vo sobranije to vam da pomane, rušenje takvo ne postoji. Jedinstveno to rušenje na ova fašistička vlast, na ovoj apartheid koje vlade, kada što malcinstvo to građani ne vlade od nas, mnozinstvo to građani, je masovno izlegovanje na izbori i kaznuvanje na ovija koji nigi napravlja site možno izlodilo. On napišao Sašo Nedelkovski, interesno prezime. Ako narodot je nosi vlasta u Makedoniji, toga site treba da se pogledame u ogledalo kakav narod, takva vlast, sami si obirame bilo koja vlast, taka je, ama taka važi Sašo za site, taka važi i za Anglija, kada što ima neangličanec premijer, taka važi za Germanija, za Francija, kada što ima Macron, pa ako sakate, taka važi za Amerika, taka važi i za Rusija i za Kina, to je sekate isto. Меѓутоа да се вратам на претходната мисла, таа ми е дека само масовно излегување и казнување на оваа власт, која не само што ништо не изгради, нити пат, нити автопат, нити го направи она тамо, ниту одржа збор, шутка не ти бега Никола, ништо, сите ќе си лежите, ништо, не знам што ќе било, ништо не знам, ќе се врателе онија, не ли се онија, празни чевли пред владата Шобеја ќе се врате, нити се врате, народот се исели од Македонија. Значи, масовно казнување на овие, за подоц, после тоа да видиме што ќе се случи. Поред, некој ќе рече, знаете што, ама тоа е ВМРО ДПМН, тоа се исти што и СДС, Мурто Курто, не е точно тоа, затоа што Мурто СДС го видовме, а не знаеме дали е ВМРО Курто, затоа што не сме го виделе. Оно што сме виделе од ВМРО како работа, се градоначелниците. А тоа е, не е тоа Курто. Тоа е ВМРО да помене. Дека таа власт што ќе доеќе има кадровски решенија што мене нема да ми се допаѓаат, ќе има. Дека ќе има потези што мене нема да ми се допаѓаат, ќе има. Дека ќе има промашување што мене нема ми се допаѓа, ќе има. Дека ја ќе ги критикувам сите тие, да. Дека ќе ги изложувам во јавноста, тоа што го правам и ден денес, да. Меѓутоа, прво да дојде до промена на власт. Прво да падне злото, па потоа сето друго. Не може да падне злото, ако основниот проблем за нефункционирање на државата го лоцираме или го лоцира некој во ВМРО да помане. Не е ВМРО, ВМРО да помане е реално со 41 пратеник немоќен. Тамо кај што е моќен, а тоа е локалната самоуправа, работи како треба. Дали тој е од Кисела вода, дали тој е од Бутел, дали тој е од Велес, од Штип, од Ново село, од автокоманда, Газибаба, како се вика. Дали тој е од Ѓорче, од било каде, од оној од Охрид. Значи, како треба? Тоа го знаеме. Дека ВМРО да помене, кој ќе дојде на власт, ќе прави греши, ќе прави. Нема безгрешни. Еден бил безгрешен од сите нас и пред 2000 години го заковале на Тараба тамо доле, во Палестина, во Израел. И толку другите се со грешки. Ќе им се уочува, ќе се критикуваат. Она што е јасно, она што ја го имам од своето искуство, медиумско е дека ВМРО да помене. И кадрите се плашат од критика и од јавност. И тоа е голем бенефит. Дека постојано која ќе бидат обелоденувани, ќе се плашат ќе. Спротивно, СДС
nikakvi skrupuli nema. Ni obraz, ni moral, ni nacionalno čustvo, ni čestnost, ništo. Ispoprodadova sve i ušte izleguvat, se zdebelija sita se napravija po 400 kila. Slavjanka li je, čmaričiš li je, koji li je site. I od site nif ne vidov me nikakav benefit. Tuka bila Evropska unija, svega kje sme vlezele za malku, za poposle, za predmalku, za ova zona, ništa. Evropska unija. Nitu nas kje ne primi, nitu kje bideme, nitu će počneme pregovori, ništa od sveta toga nema da bide. Gledate svega, Evropa se zatvara dodatno, a i malku im je ETS sistemo će od 1. januar će počne. Svega i ovija povtorno proverki na granica so Italija, so Slovenija, so Австрија, од Чешка ако сакаш дееш во Австрија, од Чешка ако сакаш дееш во Германија, од Словенија ако сакаш дееш во Италија, од Хрватска ако сакаш дееш, значи ниту постои веќе Шенген, ниту ништо. Тие нас овде не гледаат. Ниту нас, ниту Босна, ниту Косово, ниту Албанија ако сакате. Од тие не ги гледаат Бугарија и Романија. Среќа нивна што излагаат на Црно море, па таму се некаков буфер во однос на Русија, инаку ништо повеќе од сето тоа. Така да си ја гледаме ние нашата мака и нашата мака да ја решиме на тој начин што ќе ги премавнеме сите можни манипулации, што секако Оливер Спасовски, односно тоа МВР, ќе ги прават во рамките на изборниот циклус. Добро, ќе има нели ваков времен министр и така натаме, така, меѓу тоа, они се спремат уште од сега, што ќе ги платят од тие, да кажеме, ранливи групи, те не знам у кој е мало у Битола, те не знам у кој е мало у Струмица, те не знам у Скопје и така натаму. Меѓутоа, масовно гласање ќе ги нив сите потопи, тоа е прво, и второ, ќе стави до знаење на странскиот западен фактор, од колективниот запад, дека овде народот е унисон со власта која доаѓа, односно со сегошната опозиција. Да видам дали има уште некоја порака, ако нема, да се поздравиме. Николас Македон, седа се уче, кај ќе влада е седо, ка Мицко е таму кај што е. Ако е така, Николас Македон, зашто ти не пробаш или некој да го сменат Мицко? И второ, како ти го знаеш тоа? Ти имаш способност да предвидуваш иднина, како го знаеш? Драголјуб Катич, и после ВМРО пак се да само уште 30 години, ако ние тоа го дозволиме, Драголјуб Катич, тогаш ние не заслужуваме држава. Ете, го искара овој Николас. Од една страна, од друга страна, Жарко Чубриновски вели точно Николас. Точно, што е точно, дека ќе владеат, додека како ќе владеат тебе, ако е така, како, ако е точно доктор Жарко Чубриновски, ова што го кажува Николас Македон, тогаш можеш ли да ми објасниш како е толку голема победата на локални избори на истиот тој Мицко што го крстува? И Ана Котевска, ако ви се врати Грујо, мислете му. Добро, ова е закана Ана Котевска или шо е, или ако се врати шо ќе преќе, коле ќе беси шо ќе преќе. Се врати како осудено лице, ќе се врати како затвореник, па може после да го ослободат, ќе се врати како обичен граѓанин и ќе се врати како нечлен на ВМРО ДПМНЕ или може би е член во некоја организација таму, значи ќе се врати како политички мртовец. Му посакувам све најдобро во животот и здравје и среќа и повторно обединување на неговата фамилија, меѓутоа што се однесува до политика не треба да му ја мисли ниту он, ниту било кој околу него. Тоа беше мојата вечерашна емисија. Ви благодарам на вниманието. Се гледаме следниот петок. Немој да пропуштите, има во понеделник Винтич, а во среда има онија мој малку по-минијатурни Миленко Недолковски шоу. Пријатно и со здравје.